Ѓумбирот е еден од чудесно лековити корени кои човештвото го знае многу одамна. На европскиот простор дошол исто така многу одамна, и тоа како трговска размена помеѓу европската и азиската цивилизација. Кога точно прв пат е виден на нашиот простор е непознато, иако пред стотици години него го користеле старите Грци и Римјаните. А, одамна. Не се сеќавам. Одамна. Знаев и млад кога бев, да. Пошто си одам стално на пазар и знам. Е, одамна? Не, во наше време немаше. Иако ѓумбирот доаѓа од Азија, нашите земјоделци без проблем успеале да започнат негово производство и трговија. Кај нас многу малку се произведува, повеќе е увозен. Од Индија таму тај дел го произведуваат, инаку е многу корисен за исхрана. А цената е 300 килото. Овој производ сам по себе е многу специфичен, па оттука и специфичната, односно за нашиот стандард висока цена, па не секој може да си го дозволи. Па прескапо е, сигурно е прескапо, за нас е прескапо. Не, слушај, скапотијата е голема. Ѓумбирот зазема специјално место во многу кујни поради специфичната арома и остриот пикантен лут вкус кој го издвојува од останатите зачини, но исто така и заради неговите лековити својства. Стотици години тој се користел како зачин и лек, па до денес луѓето го користат неговото моќно дејство. Познато е дека тој се користи како замена на лековите варафин, кој е прочистувач, и нифидипин за подобрување на крвотокот. Доколку го употребуваме ѓумбирот во разумни количини, тој е корисен, но неговата прекумерна употреба е штетна. Денес, студениот пазарен ден во Штип на потрошуваците им ги испорача следниве цени: прас 300 денари за сноп и 30 денари за парче, јаболко 35 денари за килограм, граф 130 денари за килограм, марула 25 денари за парче, зелка 30 денари за парче, доматот 100 денари за килограм, банана 60, кромит 30, компир 35 денари за килограм и костени 180 денари за килограм.